Промоција на Со љубов за Демирхисар на Група Македонија. Во далечната 1992 година, секоја професија се бореше за успех и свое место под сонцето. Музиката уште од тогаш играше голема улога во креирањето на трајно наследство на македонците. Луѓето сакаа да го слушаат сопствениот мелос, својата македонска нота. Тогаш, пред повеќе од две децении, пет неистакнати музичари и искусни творци го почнаа патот по кој сѐ уште чекорат, создавајќи музика за добрите слушатели, музика која ги потсетува на минатото, сегашноста и иднината. Пред 20 и нешто години, под демирхисарското небо, се создаде групата Македонија, која пред неколку дена го промовираше новиот аудио и видео запис „Со љубов за Демирхисар“. Ова што се случуваше вечерва беше промоција на новиот аудио и видео материјал, а побитната работа е тоа што ни беше 20-годишен јубилеј од постоењето на групата Македонија од Демирхисар. Овие петмина својата инспирација ја црпеле и ја црпат од славен Демирхисар, од дејците, творци на македонската историја, од природните убавини и богатства на родниот крај, од местите расадник на врвни умови во сите сфери на живеење, од Демирхисар. Па според она што го видовме во салата, според бројноста, според публиката, мислам дека таа самата си го кажа тоа што требаше да го каже. 20 години работа, посветеност и истрајност во овие тешки времиња беше основното мото кое Саша, Златан, Гоце и Љубо Љупчо ги водеше до успехот. И после толку долго време нешто останува за секогаш запаметено. Текстот на познатата „Не дам“ на Македонија остана да се потпевнува низ демирхисарските предели и по толку долго време нивното првенче своевремено на некогашното Радио Демирхисар по избор на слушателите беше прогласено за хит на годината. Продолжуваме, одиме понатаму, твориме понатаму, се разбира заедно со нашите поддржувачи, нашите текстописци, автори на музика, аранжери, продуценти и се тоа. Цела екипа тераме понатаму. Имавме мала идеја да ги опфатиме оние песни што се народни, што беа малце подзаборавени, поврзани со демирхисарскиот крај. Сакаме малце да ги освежиме со нови аранжмани, да му ги пласираме на публиката во ново светло и малце, малце да се потсетиме на нашето исконското. За 20-годишниот јубилеј и новиот аудио и видео запис групата Македонија додели неколку благодарници на луѓе и институции кои го поддржале нивниот успех во изминатите 20 години.